Кога судбината ќе си поигра со едно семејство, децата се најголемите жртви. Така и во случајот на Васко Тасев, 15-годишно момче од Струмица кој моментално ја има најголемата потреба од помош, како од хуманите граѓани, така и од институциите. Васко е третото и најмало дете од семејството Тасеви. Единственото кое поради сплет на околности приморано е да пита чин изградот за после неколку години да заврши во домот за згрижување деца со воспитно-социјални проблеми 25 мај во Скопје, каде поминува 2 години. Пред 8 месеци неговиот татко успева да го земе кај себе, но бидејќи тој моментално е без работа и во многу тешка финансиска состојба, не е во можност да му ги овозможи најосновните потреби. Тоа што е имал, од храна, облека, минимално, сега за сега, а најповеќе па работа да има, още по-добро ќе биде. Јас да се запослам, минимално, за да можам јас да го подигнам него. Струмичани младото дете честопати го среќаваа како простин изградот. Токму во таква ситуација за прв пат го запознала и Анета од Сдруженијето Љубезност, која заедно со својот сопруг први го објавија овој случај јавно и ја покрена иницијативата за помош на Васко и на неговиот татко. Сега тие се целосно посветени на неговата реинтеграција, а периодов додека ги чекаат потребните донации, работат со него секоја вечер и го подготвуваат за полагање испити и упис во средно училиште. Сега сакаш да продолжиш со школу? Да. Да се врати во тоа? Да, сака. Сакаш да учиш? Да. Вежбаш сега, се подготвуваш да. За школу? Да, вежбам секој ден. Што имаш желба да станеш кој порасташ? Школу да си завршам и после да си најдам работа, да работа. Автомеханичар. Приоритет е најпрво храна, потреби за храна. А друго што можам да истакнам е ако е можно да се плати долгот за струја, имаат 4 заостанати сметки за електрична енергија од по 3000 денари, со што ќе се овозможи да им се приклучи електричната енергија. А понатаму имаат потреба за обновување на домот, значи да се обезбедат тие основни услови за живот на ова дете тука. А потреба значи за мебел, за пот, за освежување на просторот, машина за перење, шпорет, фрижидер, значи буквално се за да еден дом функционира и секако личните потреби нивни, на Васко му е потребна облека, обувки, посебно сега летна облека. Исто така подготовка нели за зимата, бидејќи од септември треба да почне средно училиште, па да го подготвиме и за тој момент. Потребна му е помош и поддршка во развој на читањето и пишувањето. А јас се надевам дека ќе успееме до септември да го подготвиме за предизвиците на средното училиште. А до сега е пропуштено многу во неговото образование и навистина ќе треба и во иднина многу и поддршка, и помош, и разбирање од идните професори во средното училиште, така да сите заедно да направиме да ова дете се проби. Он е навистина интелигентен, отворен е за соработка, сака да учи, се труди, трудолюбив е, меѓутоа она што стои до нас да го направиме за него. Откако сторијата за Васко вчера за прв пат се појави на социјалните мрежи, стотина граѓани широм Македонија се јавиле за помош во секаква форма, но она што и волонтерите од Љубезност го истакнуваат е дека по обезбедувањето на основните услови за живот, најважно ќе биде таткото да најде достојна работа, а Васко да се врати повторно во образовниот процес и да продолжи со нормален живот.